Продолжуваме и понатаму да се грижиме за највозрастната категорија во нашата држава, тоа се пензионерите. Денес сабајето го добив извештајот од работната група, ќе го проследам до влада и на влада ќе одлучиме какви мерки ќе креираме. Верувам дека до крајот на месецот ќе имаме конкретни мерки со кои што ќе го поддржиме животниот стандард на пензионерите, особено на пензионери со ниски пенсии.